Ние, Здружението од Источниот регион, оваа година решивме да организираме новогодишен концерт, каде што ќе настапуваат ученици со нивните ментори од целиот исток. Идејата ни дојде од порано, бидејќи ова веќе ќе биде втор наш концерт. Првиот се случи годинава во април месец, така што беше тој хуманитарен концерт во организација на Здружението на музички педагози на Република Македонија, и кои средства беа наменети за настраданите во Кочани. И ова, како што кажав, е втор концерт во организација на Здружението на музички педагози. Како резултат на таа соработка помеѓу двете училишта, Ванчо Прки и Славејко Арсов од Штип, дојде идејата и за овој концерт, малку да се збогати и културниот живот во Штип. За оваа специјална вечер имаме соработка, односно здружени хорови на четири основни училишта од Штип. Тоа се основните училишта Ванчо Прке, Славејко Арсов, Тоша Арсов и Димитар Влахов. Значи, направивме еден хор од 130 деца, кои што ќе настапат на оваа сцена позади нас. Уникатно за овој концерт е што има повеќе стилови за сечиј вкус, од најмала возраст, децата со новогодишни песни. Овде е опфатено и народното музичко творештво. Специјално за оваа вечер, пошто имаме јубилеи, како што е 40 години Макфест, спремавме макфестовски микс на хитови, каде што самите ученици ќе бидат солисти и хорот ќе ги придружува во рефрените. Исто така, бележиме јубилеј 50 години од основањето на Здружението на музички педагози од страна на познатиот музиколог, композитор, педагог Стефан Гајдов, кој е исто така јубилејно 120 години од неговото раѓање. Концертот ќе се одржи на 26 декември во Домот на културата Ацо Шопов во Штип со почеток од 17 часот. Билетите се пуштени во продажба и веќе мислам дека се при крај. Ве покануваме на едно незаборавно доживување предновогодишно и исто така ве покануваме да дојдете да оцените нашата работа, нашиот труд кој го вложуваме со нашите ученици.